Штип се соочува со нови градоначалнички избори откако актуелниот градоначалник Благој Бочварски е предложен за нов министер за транспорт и врски. Изборот на Бочварски на новата функција се очекува да биде потврден во четврток, со што завршува и неговиот мандат како прв човек на општина Штип. Вакуум просторот треба да се надополни со именување на заменик од редовите на советниците. Постапките ќе ги продолжи Советот на општината, каде што знаете дека на наредната седница на Совет ќе се и констатираат мандатите на новите советници и ќе се превземат сите наредни чекори. Во наредниот период ќе се избере ВД градоначалник според утврдените законски рокови, кој што ќе обавува функцијата градоначалник се до наредните локални избори. Според Законот за локална самоуправа, постапката за распишување на градоначалнички избори треба да се спроведе во рок од два месеци од престанокот на мандатот на стариот градоначалник. Членот на Советот, кој ќе го заменува градоначалникот, во рок од 15 дена е должен да го извести Министерството надлежно за работите што се однесуваат на локалната самоуправа. Министерството во рок од 15 дена ја известува владата, која во рок од 30 дена констатира престанок на мандатот и иницира постапка за распишување на нови избори. Стои во член 54 од Законот за локална самоуправа. Ова повторно ги враќа во игра калкулациите околу тоа кој би можел да биде иден наследник на Бочварски. Според анкетите од последните избори, најдобар рејтинг од СДСМ покажаа Сашко Николов, Емилија Рамбабова, Јане Миланов и Мики Тодоров. Во ВМРО анкетите на површина ги исфрлија имињата на Иван Јорданов, Весна Ничева, Христина Серафимова и Никола Мицевски. Дали тие или некои сосема нови кандидати ќе ја трчаат градоначалничката трка е нешто за кое партиите допрва ќе одлучуваат. Во периодот што следи, како и досега, така и натаму, ќе започнеме постапка на испитување на јавното мислење, ќе заседаваат телата и органите на партијата и врз основа на тоа ќе изградиме и стратегија и она која што ќе значи евентуална изборна кампања за нов градоначалник на општина Штип. Социјалдемократскиот сојуз, односно општинската организација, е целосно спремна за избори во било кој момент, онака како што предвидуваат законските определби, и ние она што можеме да го потврдиме е дека сме и спремни за избори и спремни да понудиме вистински и квалитетни кадри кои што ќе продолжат вистинскиот напредок на градот Штип. Ако нештата се одвиваат со најбрзата динамика, познавачи на приликите прогнозираат дека избори во Штип може да има уште во октомври или најдоцна во ноември.